Мартин е нашето граѓанин кој подолго време живее во Скопје, а сега се враќа повторно во Кавадарци со нов начин на живот. Мартин, за што се работи? Значи, најнапред да ги поздравам моите сограѓани кавадарчани. Точно е, се вратив, меѓутоа донесов една благодарна и за работа која што може моите сограѓани доста добро да ја почувствуваат. Еве и рекламата ни светна, тоа е, може да се види, Нуга Бест, тоа е Неовита Нуга Бест, нов начин на живот. Новиот начин на живот е представен преку јужно корејска фирма, која што е голем бренд во светот по медицински помагала за домашна употреба. Таа е број еден компанија во светот за медицински помагала за домашна употреба. Па решивме, пошто во Македонија веќе постои 5 години, и после долги години, кога сопствениците на, нели, на Нуга Бест дозволува само во Скопје, меѓутоа сега почна да се дозволува да се прават и во други градови, првен во Струмица, па сега е во Кавадарци. Се изборивме, еве, да го донесеме овој бренд и во Кавадарци, нашите сограѓани да ги видат бенефитите на овој бренд. Може ли практично да запознаеме за каква медицина се работи? Може, еве го Ивица, може со Ивица од Скопје, тоа е стручно лице од оваа медицинска област. Од Струга, меѓутоа не од Скопје, фирмата е во Скопје и оно е, да, стручен и оно е раководител за Кратки црти што Кавадарчани можат овде да добијат. Прво накратко, добро вечер на Кавадарчани. Јас сум овластено лице и представник за Нуга Медикал компанијата, која се занимава со производство на медицински помагала наменети за домашна употреба. Истата компанија произведува и медицински помагала наменети за медицината, но ние се бавиме исклучиво со медицински помагала наменети за домашна употреба. Во Скопје постоиме веќе 5 години, каде што имаме преку 40.000 клиенти. Овие производи се наменети, како што кажав пред малку, и за домашна употреба и многу, да кажеме, луѓето после тие пробувања го чувствуваат бенефитот и се одлучуваат да ги имаат во своите домови. Фактички, се се врши тука. Се се врши тука, во овластените центри. Кажав дека 5 години постоиме во Скопје, 15 јануар отворивме во Струмица како второ представништво. Денеска сме тука, благодарение на Мартин, го одбравме како Он е добар репер за Кавадарци. Така, се надеваме, тоест многу му веруваме на Мартин и одиме во другите градови. На 18 септември се отвара во Струга, 11 октомври се отвара во Тетово. Ако сакаме да имаме добро здравје со вашите производи? Така, па кога ќе ви кажам дека 5 години постоиме, 40.000 клиенти поминале низ нашиот третман, нема незадоволен клиент, нема нус појава, може само да ви препорачам уште од утре да дојдете да ги пробате нашите производи. Како се чувствувате во Македонија, што ги натера да дојдат во Кавадарци? 5년 전에 우리 Првиот пат кога дојдов во Скопје, тоа беше пред 5 години, запознав тука многу прекрасни луѓе во Македонија. Моето знаење за Македонија беше од историско потекло, како пример Александар Велики. Според моето искуство за овие 5 години, импресиите за луѓето во Македонија е дека се навистина пријателски и дека имаат топли срца. Во Кореја има едно посебно чувство кое што е топлото срце. Импресиите да имаш топло срце значи да си помагаме едните на други, да бидеме на страната, секој пат да им помагаме на тие кои што сме им потребни. Мислам дека, гледајќи го македонскиот народ, честитките, наздравувањата, кои што ги и гледаме кога слушаме за Нуга Бест, едноставно се чувствувам исто како да сум во Кореја. Тука се чувствувам добредојден. Тоа е се благодарение на тој карактер кој што го имаат македонците. Добредојдовте во Кавадарци и посакувам многу успех. Thank you.